Јас всушност и во утринскиот пресек, во оној прв линк им кажав на луѓето што ми рече Дарко Стојановиќ, собственик на менувачницата Евромарфи во Кисела вода, тукму во неговата менувачница се наоѓаме. Вчера кога се договаравме за ова линковско вклучување, тој ми рече не треба да има никаква паника, еврото веќе почнува да паѓа. Значи тоа е она што можеме да им кажеме од прва на нашите гледачи. Народната банка и вчера објави нели дека треба да заборавиме на шпекулациите кои што се појавија во медиумите, кои што создадоа гужва во менувачниците. Дарко Стојановиќ, добро утро, ви благодарам што ни ги отворивте вратите на вашата менувачница и што ќе не почистите, нели, со еден разговор во кој што еве од блиску ќе им кажеме на луѓето дека не треба да има паника. Всушност, кога почна Дарко да доаѓаат луѓето да менуваат на поголемо, да речеме, повеќе луѓе да доаѓаат да менуваат денари во евра? Почна од 24 февруари, од како се деси војната во Украина. Непотребна паника се крена меѓу народов. Јас на сите им кажав и се уште им кажувам и ќе им кажувам дека нема потреба, денарот е стабилен, нема да има девалвација, има евра во доволни количини. Да, на моменти снемуваше, меѓутоа тоа се моменти. Што да ви кажам? Може слободно, значи, ги слушам шпекулациите дека нема поменувачици. Ако нема у една менувачица, отидете у било која банка и ќе си купите евра. Се што ви треба. Еве мојава менувачица конкретно, може да видите и курсната листа. Јас поише од 618 не сум го продавал еврото. Има евра во доволни количини. Можете да проверите на мојата веб страна на менувачница.mk и таму имате секојдневно мојата курсна листа со измени, надополнувања и така натаму. Така е, да. Уште нешто ме интересира, да. Кој беше денот? Помните ли денот кога имаше најмногу луѓе пред менувачница? Најмногу луѓе, па Оваа недела или минатата? Па не, минатата и предминатата. Да, оваа недела веќе се стабилизира и се, ја пак ќе речам, се е под контрола, се е во ред. Немој, значи, слободно ќе кажам, ќе погледнам дека народов нема потреба да купува, да се затвара со девизи и така натаму. Има доволно, се е во ред, немој да се секирате. Не се тоа големи количини на евра кои што ги купуваат луѓето, така? Не. Тоа се мали количини, тоа е нешто што така што би рекле за не дај Боже, да. 300 до 500 евра беа. Па 300, 500, 1000, сега тама работа, ама тоа е тоа, отприлика така. Народната банка вчера излезе со соопштение дека не треба да се прави паника, на што ни го кажавте и вие, но излезе и уште со нешто. Вели високи казни, па дури одземање на дозволите за работа ќе добијат менувачниците кои ќе бидат затекнати дека не продаваат девизи. Дали, Дарко, мислите дека ова е задоцнато? Можеби дека требаше да се направи веднаш кога нели почна тој наплив на луѓето? Да, ова е задоцнето, меѓутоа пак е добро, подобро од ништо, да, меѓутоа требаше одма да отиде. Едноставно да се пуштат 30 на инспектори, уменувачници, многу лесно и брзо ќе се видеше ситуацијата. Ригорозни казни, да, па не сум баш за затварање за такви работи, да се одзема лиценца, али казни може да добија за да свата дека не треба да се шпекулира со еврото и народов да биде во паника. Доволно сме во паника со се што се деси од војната во Украина, од ситуацијата, од бензините, од и така натаму, цените во маркетите. Вие ги знаете сумите на високите казни. Што значи висока казна за менувачи? Високи казни, па може за, не знам поточно по членови да ви кажам, ама може да идат до 15-20 илјади евра за менувачко работење. Мислам дека се највисоки казни тоа во Македонија. Не знам повисоки казни за било што. Но може би треба да им се случи на оние кои што си зема за право минатата недела да продаваат 62-50, па уште толку да направат паниката поголема. Слушнав и ја за тоа, меѓутоа пак ти речам, народот е свесен, што викаме ние, секој си е возрасен и треба да отиде. Ако оваа менувачица нема и гледам дека манипулираат, ќе отидам у друга, на крај крајeva ќе отидам у било која банка и ќе си купам. Така да, пак ти речам, немојте да подлегнувате на шпекулации, на такви работи, значи гледајте едноставно да си го терате денот, да ги другите обврски, а евра,
долари, франци има во доволен број. Немојте да уопште да не се секираат. Всушност, откако тргна кризава, вие цело време го продавате еврото по оваа цена или малце се зголем? Да, цело време. Цело време, значи на мојата веб страна, ќе повторам уште еднашка менувачница.mk, може да проверите Како одело, нели? како одело тоа и да видите и Впрочем, тамо си стојат курсните листи и имаме и некои си, сега да не ве загнјавам, некои си декадни извештаи кај што може да се види за претходните 10 дена како сум ги продавал девизите и по која цена. Што е, мислам, сериозна работа. Така е, да. Може да ми кажете само што ве прашуваат, нели има и луѓе кои што ве прашуваат, што да купам? Што им велите? Што треба да се Јас купи? си велам дека ние сме сепак Македонија, ние сме во Европа, во прекрасниот дел на Европа, нема што ние да влегуваме. Ние сме веќе во Европа, така да за нас само евро и евентуално швајцарски франак. По мое. Да сите се извинувам за Австралија, Канада, Америка, тоа се извинувам, меѓутоа на народот ја им викам купите си евра и не мора да купуваат, ако има денари нека си ги чуваат и така. Рублја немате. Не. Не. Но знаете како оди. Падната е рублјата. Падната е многу, да. Откако почна војната, рублјата е неверојатно падната и Колку чини во моментов, Дарко? па негде пола денар е нешто така, сега треба, не сум видел денеска од Сабајле, али е нешто вртоглаво падната, така да. Во Македонија, односно во Скопје, има некоја менувачница која што Има нешто на бит пазар може да се најде, колку што јас знам, рублја и сакам да кажам и за турската лира, и она е многу падната. Да. се е тоа заради ова што се случува? Па лирата уште од претходно почнува на више 10 годишен има континуиран пад, меѓутоа тоа е тоа. Така е, да. Уште еднаш да им кажаме. Значи и на менувачниците, нели и на вашите колеги, Апсолутно, нели? на моите колеги да им пренесам, значи нема потреба од никакви плашења, да, има евра во доволни количини, има и долари, и Австралија и се. Само народ треба да има пари и да бидат среќни и расположени, тоа ни е битно на нас. А евра, денари, има се, немој да се секирате, уживајте во моментот и да се очекуваме побрзо да ни заврши кризата. Така е. Дарко, ви благодарам за ова линковско вклучување. Еве уште еднаш само подсетување дека високи казни па дури одземање на дозволи за работа ќе добијат менувачниците кои ќе бидат затикнати дека не продаваат девизи, изјавуваат од Народната банка на Република Македонија. Што се однесува до нашите резерви, 3,4 милиарди се тие, значи немојте да паѓате во паника, се е во ред, стоковите резерви се тука, нели кажавме дека државата има и стокови резерви, затоа ако можете и веќе почнува и сонце, па нека е ова едно исклучително убаво утро или ден, оваа среда да ја заокружиме со тоа дека без паника продолжате само да го живеете својот живот и сите обврски во денот.